шут во живиот зид. Чави нафрла, спушта Анри за Меси, меѓу двајца, дојде Капел да затвори, сега Маркес кон Пике и ако не може Барселона да даде гол, тогаш мрежата ја погодуваат фудбалерите на Севиља. 49-та минута од средбата, Барселона доаѓа до предност, ни крива ни должна. Ескуде постигнува автогол и Барселона доаѓа до водство. Пике му се изнарадува на голот, учествуваше во таа акција. Евеа Меси кон Маркес. Шутираше Пике, а Ескуде ја спроведе топката во мрежата на Пало. Преков, ако не им оди на нападјачите на Барселона, ова практично е акција на штоперскиот тандем на домакинот. Маркес до Пике, овој шутна некако, а Ескуде, фудбалерот на Севиља, во најдобра намера да ја одстрани опасноста. Чави, се уфрлува Педро, одлично, Педро, сам, 1-1 и 2-0. Веле мајсторска акција на Барселона, 70-та минута. Чави асистира до Педро, а овој со својот пети погодок сезонава доаѓа Барселона до водство од 2-0. Брилијантна акција, прекрасна асистенција од Чави, милиметарски прецизно додавање, во вистински момент трча. Педро ја прифати оваа топка и го совлада Пало. Гледајте, трча 30 метри Педро, сето тоа прочитано, сватено од страна на Чави, прецизно додавање, право во нога, надмудрен Палоп, надмудрена одбраната на Севиља и Барселона стигнува до сигурно водство од 2-0. Многу подобро игра Барселона во второто. Тацијата на Мексико пред неколку години, која беше светски шампион до 17 години заедно со Вела од Арсенал. Педро, Ибра, Меси, Меси е стопката на Лио Меси. 85-та минута, Барселона води со 3-0. Лионел Меси постигнува погодок, гол број 100 за аргентинецот во дресот на клубот од Ноу Камп. Се токнеше акција по која што Меси ќе постигне гол. Немакен беше Палоп во оваа ситуација, оставен на милост и немилост. Стигнува честитки од цела екипа и од трибините се скандира неговото име. Барселона во второто полувреме постигнува три погодоци. Еве, комплетната акција. Уште еднаш Чави, една прекрасна, долга топка тамо за Данијел Веш. Педро не ја зафати, падна право на нога на Лио Меси. Еден куп гледачи во 16-тникот на Севиља, почнувајки таму од Станкевичиус, па мислам дека е тука и Драгутиновиќ, тројца беа околу Меси, никој не тргна на него, а Станкевичиус и Драгутиновиќ ги видов, има уште еден тука, не се. Како и да е, Лио Меси остана сам, постигнува погодок во 85-та минута, е Барселона. Во не бог знае каква игра, верувам дека Севиља ќе биде истата она екипа од почетокот на сезоната. Сега напред тргнува Лео Меси. Меси натаму, совладан е Палоп. 4-0, 90 плюс 1, 101 погодок за Меси во дресот на Барселона. Аплаузи за ова акција и од Жозеп Гвардиола. Втор погодок на Меси, 14 во сезоната. Повторно стоечки овации на Ноу Камп, решија избраниците на Гвардиола да го декласираат противникот, да му вратат за елиминацијата во купот. Утеха некаква, сатисфакција исто таква. Ерик Абидал ја пресече таа акција, ја освои топката, меѓу тројца фудбалери го пронајде Меси, а овој уште еднаш елегантно ги надмудри тамо пак Драгутиновиќ, и кој е вториот, не стигна Драгутиновиќ, надмудрен и Палоп. По четврти пат голманот на Севиља ја вадеше топката од мрежа. Означи крај во меѓувреме Делгадо Ферейро на овој надпревар. Барселона долго време се мачеше да ја совлада Севиља.